И годинава се очекува најмалку десетина екипи да учествуваат на турнирот во мал фудбал, што до крајот на овој месец ќе се игра во Зрновци. Спортскиот турнир е дел од одбележувањето на празникот Илинден, што традиционално се слави во општината. Организатор на игрите е локалната самоуправа на Зрновци, која од општинскиот буџет ќе ги покрие трошоците за одржување на фудбалскиот турнир во мал фудбал. Се планира натпреварите да започнат на 15 јули, откако претходно ќе завршат подготвителните активности и ждребувањето за распоред на средбите. Вообичаено општина Зрновци доделува награди, а екипата која ќе освои прво место добива 15.000 денари. Исто така ќе бидат доделени и награди за најдобриот голман и најдобриот играч. На турнирот во мал фудбал, чие финале се игра на 2 август за празникот Илинден, во изминатите години редовно учествуваа екипи од Кочани, Зрновци, Виница, Чешиново, Облешево и другите соседни општини, па се очекува така да биде и годинава. Тие ќе бидат поделени во групи, а натпреварите ќе се играат на спортското игралиште кај градинката во Зрновци.